Во Делчева денеска се одржа првиот бизнис форум под мотото „Заедно да подадеме рака на развојот“, кој ги обедини компаниите, институциите и инвеститорите од Македонија и Бугарија. На форумот беа презентирани потенцијалите за развој на Делчево, економските зони, новиот ГУП и можностите за инвестиции, а се одржа и панел дискусии за локален економски развој, дигитализација и прекугранична соработка. Градоначалникот Иван Гоцевски истакна дека форумот е почеток на нови партнерства и економски можности за регионот. Денеска сме тука да го направиме тој прв чекор кон развојот, да разговараме за економијата и за иднината и за можностите што ќе ги оставиме на идните генерации. Порача Гоцевски. На форумот се обрати и заменик министерот за економија и труд Марија Ристески, кој нагласи дека ваквите форуми се важни за поврзување на компаниите и институциите и отворање нови инвестициони иницијативи. Организирањето на ваквите бизнис форуми е одлична можност за вмрежување на компаниите и инвеститорите, но и поврзување на бизнис заедницата и институциите, што може да резултира со создавање на нови економски можности и инвестициони иницијативи. Пијанечко-Малешевскиот регион има голем потенцијал за економска и прекугранична соработка. Истакна Ристески. Во рамки на настанот беше организиран и саем на локални компании и производители, како и B2B средби меѓу фирми од Македонија и Бугарија.